Циклонот Вера на истокот најсилно удри во Штипско и Радовишко. Овде наврнаа околу 34 литри дожд на метар квадратен, што беше причина за излевање на браната Мантово. Од Мантово неконтролирано истекуваат над 20.000 литри во секунда, односно 20 метри кубни во секунда. И Лакавица од времето, еве последните 30 години никогаш не била толку дотечена. Дождовите не престануваат во општина Конче, значи и порoniот бран и ударот, водениот удар допрва доаѓа, така да очекуваме во следните часови да имаме поголем истек на вода од браната Мантово. Затоа најважна грижа ќе ни биде да ги згрижиме луѓето и да ги обезбедиме во овој момент. Околу 70 жители од Степанци, Пухче и Сувогрло се целосно одсечени, а дел од лакавичките села се евакуираат. Но јас сум со две мали деца, значи ако евентуално ако нема кај морам да барам кај роднини, Штип негде. Кај морам негде да барам да идам. Децата се плашат тие. Мамо вода, мамо пуно вода дома, јас. И терам децата дома за не се плашат. Треба да спремаме да се собереме и да одеме горе кај родите. Оти кажано од Мантово ки имало некој бран да ќе дојде. Нели вика бидите спремни. Плашам се, не сум видел толку вода. Ќе одеме со мајка ми, со татко ми, со брат ми и сестра ми на кај роднини негде да спиеме таму. Под вода е и бунарот од кој Лакавица се снабдува со вода. Вода сега моментално имаме се уште, но помпата е исклучена. Нема да тера до базентот. Ко очекуваме во наредните неколку дена ќе останеме без вода, се додека не се санират случките доле со Балталиската река, кај што ни е бунарот. Лакавичка река вакви проблеми не направила во последните 70 години. Поплава, две поплава, 3 недели поплава. Се е соништени. Начисто. Како се чувствувате? Па колку е тешко, колку се. Јас сум земјоделец, од тоа живеем. Главниот мост што го поврзува Штип, Струмица, патот, подкопање мостот, исто таму треба да се реагира моментално. Проблеми има и во Радовишкиот дел, особено во Конче. Конче е пренатрупано, значи има големи количини на дождови. Сите реки ми се со висок водостој и ние сме потерани со машините. Да немаме опасност за жителите, значи работи се само за земјоделски површини и за патна инфраструктура. Двата регионални патишта, 602 и 606. Мостот на регионалниот пат Штип-Неготино е забранет за сообраќај, поради што од СВР апелираат до возачите. Граѓаните кои имаат намера да патуваат кон Неготино да не го користат регионалниот пат Штип-Неготино. Локалниот пат кон Мантово е во прекин поради излејана вода. Без проблеми не помина ниту центарот на Штип. Водата однесе дел од коритото на Отиња, а од безбедносни причини сообраќајот на мостот кај градската црква е целосно затворен, исто како пешачкиот мост кај крстосницата Пролет. Ја следиме будно состојбата, јас сум на лице место, значи информирани се и градоначалникот на општина Штип, градоначалникот на општина Карвинци, градоначалникот на општина Чешиново Блешево и сите представници на координативното тело за поплави. Закажан е итен состанок, значи ќе дискутираме и ќе проанализираме состојбата и нормално ќе излеземе со подетални информации за севкупната состојба и ние ќе следиме будно состојбата и нема да чекаме да работите стихино да се случуваат, туку ќе интервенираме заедно и со местното население, нормално со градоначалникот на општина Штип и со градоначалникот на општина Карвеница. Добра вест е што циклонот Вера веќе утре ќе го напушти нашето подрачје. Во текот на утрешниот ден од север ќе се спушта посуден воздух и утре ќе превладува променливо облачно со послаби врнежи и локални претежно од дожд само на планините од снег, а потоа во наредните денови ќе превладува променливо облачно време со повремени локални врнежи, претежно од дожд на пониските места, особено во јужните делови, а на некои места пак ќе има врнежи од снег, особено во северните. Последиците од циклонот ќе се знаат веќе утре, од кога граѓаните ќе можат да ги пријавуваат и настанатите штети. Во меѓувреме, неопходна е голема внимателност, зашто до утре Вера се уште му се заканува на истокот.